Две недели не се на настава седумдесетина средношколци од радовишката општина Конче, бидејќи нема превоз до нивното средно училиште во Радовиш. Проблемот со превозот на учениците сѐ уште не е решен. Општината и гимназијата велат дека од нив се завршени сите процедури, но превозниците не се согласувале со цените поради покачувањата на цените на горивата. Иако во меѓувреме општината понудила повисоки цени, сепак немало заинтересирани превозници. Од страна на општина Конче вчера беше свикан итен совет на општина Конче, при што беше донесено, значи, регулирано нова цена за превозот на релациите Конче Радовиш, односно од населените места до Радовиш. Цените во голем дел, значи, беа сменети, односно од 20 до 30% беа покачени, заради, имајќи предвид, бидејќи горивата се драстично покачени, од таа страна, значи, од наша страна, односно од страна на советот, беа покачени некаде од 20 до 30%. А ова морам да го забележам, значи, цените од 2009 до сега не биле никој пат коригирани, значи. Од Сојузот на средношколци велат дека недозволиво е средношколците да се без настава толкав период и бараат итно решавање на проблемот. Велат дека се на праг на тромесечие и важно е учениците да се на настава. Ние ќе консултираме и правници, секако, за да добиеме и стручен приказ на целата ситуација, меѓутоа, секако ќе го информираме и народниот правобранител, односно ќе поднесеме претставка преку допис за ова и ова, и според нашиот став, како постапката на општина Радовиш со тоа што не организира превоз веќе две недели, се крши член 44 од Уставот и член 41а од Законот за средно. Проблем со превозот на учениците се јави и лани во ноември, затоа што превозникот останал без лиценца, обврска што требало да ја заврши претходниот општински совет. Сега оваа пречка е надмината, но на превозниците им било неисплатливо да возат по овие цени.